Драги мои, добро вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечера, доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, само да ви кажам дека имате шанса, нормално, да се надевате на некоја добивка, како и, впрочем, секое коло се разбира. Да ве потсетам само на нашата седумка, дека овој пат изнесува над 14 милиони денари, а тука ни е Џокер премијата која што изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Па да видиме што ќе ни донесе ова вечерашно коло на Лото 7 на Државна лотарија. Тука ни се трите прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска е во улога на претседател. Дали е се подготвено, Елена? Добро вечер и од нас. Се е подготвено и може да го започнеме и ова наше излекување. Така, ви благодарам многу. Подгответе се вие каде да не следите во овој миг. Ајде, започнува новото издание на Лото 7. Да се информираме најпрво за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 103-то коло е 2.984.310 денари. Има одиграно 99.477 лото комбинации. Фондот на добивки е 1.492.155 денари и фондот за седумка над 14 милиони денари. Се е подготвено, извлекувањето може да започне токму сега. Првиот извлечен број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. Во исчекување сме на вториот број. Следниот извлечен број е бројот 21. Го извлековме бројот 21. 37 и 21, продолжуваме понатаму, на ред е третиот број. Следниот број е бројот 3. Заокружете го бројот 3. На ред е четвртиот број. Запишете го бројот 5. Го извлековме бројот 5. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 37 четврки. Сега за сега. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Запишете го бројот 8. Го извлековме бројот 8. Овој број ни донесе четири петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Во исчекување сме на шестиот вечерашен број. Да видиме како ќе продолжиме. Го извлековме бројот 30. Заокружете го бројот 30. Една шеска, многу добивки со четири погодоци и 20 петки. На само едно место се чека еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 11. Заокружете го бројот 11 и овој број да видиме што ќе ни донесе. Уште една шеска, имаме две шески, седумка вечерва нема, како што можете да видите. Но затоа имаме две шески, петки и четворки. Ова се среќните броеви. 37, 21, 3, 5, 8, 30 и бројот 11. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 5, 8, 11, 21, 30 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот вели дека со шест погодоци имаме две добивки со вредност од 152.318 денари. Со пет погодоци имаме 89 добивки со вредност од 2282 денари и со четири погодоци имаме 1589 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 14 милиони 300 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Две шески, многу добивки со 5 и со 4 погодоци. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ви ги представиме, драги мои, првите добитници на стан во Скопје од Инстант лозот Доме сладок доме. Александар и Илинка од Битола, кои што 50 години живеат во Шведска. Да ја слушнеме нивната среќна приказна и да ги видите нивните првични реакции. Втората серија од Инстант лозо Доме сладок доме ни ги донесе и првите добитници на стан во Скопје. Честитки велам за Александар и Илинка Дочиновски од Битола, но кои што 50 години живеат во Шведска. Јас веднаш морам да ве прашам пред да ви честитам официјално. Се чувствувате како Македонци или како Швеѓани? Како Македонци. Повелете. Ова е вашиот клуч од Инстант лозот Доме сладок доме, си освоивте стан во Скопје од 55 метри квадратни. Дали сте среќни? Многу. Премногу. Многу. Зошто? Многу среќни. Да купиш лотерија, да добиеш стан, тоа не е шала, не? Какво беше чувството кога дознавте дека сте добитници на ваква премија? Се шокирав. А прво само се гледавме и се смееме дали е вистина ова. Аха. Кој го изгреба лозот? Госпоџата, А, госпоѓа Илинка, така. Каде го изгребавте? Во Почна да го греба таму кај што го купиме. Добро. И после си одиме дома и ми вика: Мамо, Александар, премногу цифри овде имамо. Многу цифри има. Неверојатно, значи не, човек не може да биде сигурен дали е вистина ова, не? Е, па вистина е. Е, сега е вистината, значи, еве ја. Значи, имате син и ќерка, и денеска, и внуци, и не сте сами. Имате една одлична поддршка од вашата фамилија. Повелете, дојдете овде за да го видиме станот, да се качиме на втори кат и да ги чуеме вашите импресии. Дали сте задоволни, друштво? Супер. Одлично, преубаво. Стане, и Илинка се расплака, се расплака, ја има уште некој друг што плаче. А, добро, окей. Ви се насолзија очите малку. Стан во Скопје за 100 денари, и тоа е возможно со Инстант лото Доме сладок доме на Државна лотарија. Купувајте лутри, стварно. И играјте, кој игра и тој добива. Ви честитам уште еднаш во името на Државна лотарија и во мое лично име, и ќе ви посакам среќа во понатамошното играње, да освоите уште некоја премија, може ли? Ви благодарам. Седумка на лото. Ви благодарам и јас ви посакувам здравје и среќа во животот на сите и да имате среќа и вие да добивате. Ви благодарам многу. Така е, стан во Скопје за само 100 денари, возможно се разбира со Државна лотарија и Инстант лозот Доме сладок доме. Поздрав уште еднаш до Александар и Илинка од Битола. Ете така, можете и вие да станете добитник на стан во Скопје, доколку го гребете овој Инстант лоз Доме сладок доме. Имам уште една информација која што сакам да споделам со вас. Новогодишната зимска бајка на Државна лотарија е во тек. Навистина си поминавме фантастично во општините Центар, Ѓорче Петров, Драчево и Бутел. Утре ќе ги посетиме жителите во Карпош, на плоштадот Делфина во Порта Влае, значи со почеток од 18 часот. Проверете на нашите социјални мрежи кога Дедо Мраз ќе ја посети вашата општина. Ќе дели пакетчиња, ќе се забавуваме заедно со ДНК, детскиот хор Поточиња, Огнен Здравковски, Чекорчиња, Лина Пеовска и Андријана Јаневска. Државна лотарија, драги мои, не престанува со своите изненадувања, па за вас подготвивме вакви украсни пликоа, кои што можете да ги најдете на сите продажни места на Државна лотарија. Подготвивме и новогодишни честитки со кои што може да ги честитате празниците на вашите најмили. Еве ја честитката, каде што можете да ја напишете вашата порака. И ова се оние украсни пликуа. Исто така, само сакаме да напоменеме дека среќата е насекаде, дарувајте одговорно, а инстант лозовите не се игра за деца, така што не дарувајте инстант лозови на деца. Ете така. А сега, можеме да продолжиме со играта Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни, започнуваме веднаш после краткиот џингл. Сѐ е подготвено за Џокерот. Најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 441.090 денари. Фондот на добивки е 220.545 денари. И добро знаете дека премијата на Џокерот во овој период изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа, вие сте на ред. Ајде, стискам палци за вас. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, да видиме што ќе ни донесат овие броеви, наши Џокер броеви. Ова е комбинацијата. За почеток запишете го бројот 2. Па потоа запишете го бројот 9. Уште една деветка, така. Третиот број е бројот 9. Па потоа запишете 0. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот број е бројот 6. 299056. 299056. Ајде да видиме што ни донесоа овие броеви. Како што можете да забележите, со четири погодоци имаме една добивка вредна 59.778 денари. Со три погодоци имаме 24 добивки со вредност од 1206 денари. Со два погодока имаме 270 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок имаме 2528 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло исто така знаете дека играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Уште еднаш, ќе честитам на сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Не заборавајте, нашата седумка се зголемува од коло во коло. Над 14 милиони денари ќе изнесува нашата премија во следното издание, а 1 милион денари ќе изнесува Џокер премијата. Затоа, предизвикајте ја среќата, уплатете ги своите седум среќни броеви и одиграјте бар една Џокер комбинација, за да ги освоите овие суми кои што ги споменав. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.